За сега непознати сторители вчера помеѓу 16 и 20 часот и 30 минути извршиле тешка кражба во куќа на 45 годишен гостиварец, информираат од СВР Тетово. Според пријавеното и подоцна утврденото во увидот, најпрво насилно го отвориле балконскиот прозорец на катот, откако претходно ја отстраниле пластичната рулетна, пошто од спалната одзеле паричник. Во паричникот имало 6000 евра во различни апоени, две златни синџерџиња и два златника, а потоа незабележани ја напуштиле куќата. Полицијата бележи уште една кражба. 23-годишник од Тетовско Желино вчера пријавил дека во периодот помеѓу 7 и 10 овој месец непознати сторители го искористиле отсуството на вработените во фирмата од селото и од три товарни возила одзеле околу 700 литри нафта. Вкупната материјална штета според кажувањето на пријавителот се проценува на околу 42.000 денари. Во двата случаи полицијата извршила увид и се работи на расчистување на кражбите.